конечно поставени столбчиња пред стариот ректорат во Штип, со што просторот кој е наменет за пешаци нема да биде узурпиран од возила. Имено плочникот пред Домот на култура Ацо Шопов Штип постојано беше со возила паркирани на места кои не се за таа намена. Граѓаните во неколку наврати реагираа до нашата редакција дека овој простор погрешно се користи, а и сликата на терен беше иста. Паркирани возила го попречуваа нормалното минување на пешаците овде. Емнет телевизија неколку пати алармираше за проблемот. Реагираа и од секторот за внатрешни работи Штип, односно се пишуваа казни за непрописно паркирање на возилата, но и тоа не вроди со посакуваниот резултат. Директорот на Дом на култура Ацо Шопов Штип Горан Трајков поднесе барање до општината со цел проблемот да се надмине. Од општината потврдуваат. Секретарот Вишна Ангелова Шорова во телефонски разговор за Емнет телевизија истакна дека барањето е поднесено на 28 март, пошто општината на 1 април издала решение за поставување на столбчињата. Истите се поставени денеска од страна на јавното предпријатие Стипион, со што сликата на плочникот беше сосем поинаква. Немаше паркирано ниту едно возило. Просторот пред Домот на култура Ацо Шопов е пешачка патека која е наменета за движење на пешаци, а не за паркирање на автомобили. По тој основ е издаденото решение и поставените столбови. Инаку автомобили не само на плочникот, непрописно се паркираат и на автобуската постројка која се наоѓа овде.